Рудник нема да има, затоа што ставот на министрите од Социјалдемократскиот сојуз е дека е исто ставот на граѓаните од Струмичката општина и општините кои што се околу Струмица, односно Ново село, Босилово и Василево. Гласањето од страна на Министерството за економија беше ставена точката дополнително на самата седница и вообичаено кога имаме дополнителни точки, образложението што го дава министерот кој што е надлежен за одреден ресор е образложение на кое што ние се подпираме и затоа ја гласавме точката, меѓутоа на утрешната седница ќе имаме поопширна информација од страна на министерот за економија и од вработените во економија кои што работат во секторот, кај што во правниот сектор кај што се доделуваат концесии, за да ни образложат сите судски одлуки, сите дополнителни документи што ги имаат издадено и утре ќе преиспитуваме одлуката за спојување на концесиите. Министерството досега ниту има дадено согласност, ниту има дадено мислење, ниту пак ја даде кога станува збор за рудниците. Министерот за земјоделие кога прашувате, јасно е дека нема победно од храната. И ако ја следите целата реформа, и ако следите сите напори, кои што треба ги поздравите, заради 17 програми кои што ги спроведуваме, меѓу кои 7 единствени во регион, наш клучен приоритет е производството на храна и сето она што треба да го направиме за да го зголемиме производството на храна, како што тоа успешно го правиме и фактите и бројките, показателите тоа го потврдуваат. Така да, во било кој момент кога има било какво барање до Министерството за мислење за било што, тогаш ние секако дека ќе ги штитиме и земјоделците, и нашата почва, и она што е клучно во нашата економија, односно за нашата економија тоа е разворот на земјоделие, заради тоа што учествува со висок процент во бруто домашниот производ и опфаќа 20% од населението.